пред кој споменик ќе положуваат свеќе во иднина, прашуваат од Сојузот на борците на Македонија, откако до постоечкиот, кој датира од 1982 година, дело е на академскиот скулптор Максим Димановски и е посветен на формирањето на првиот скопски партизански одред, Општина Карпош подигна нов споменик со иста цел. Разликата е во тоа што кај новиот споменик се испишани имињата на преживеаните и загинатите борци од првиот скопски партизански одред. Скрнавење на историјата од народно-ослободителната борба. Вака реагираат од Сојузот на борци на Македонија во врска со новиот споменик за првиот скопски партизански одред, поставен веднаш до стариот. Од Сојузот на борците велат дека ниту поднеле иницијатива до Општина Карпош, ниту некој ги прашал за подигањето на вториот споменик. Такво барање немаме дадено, а не сме ни прашани. За исто одбележување, два исти споменици на расстојание од 50 сантиметри не може да стојат. Немавме контакти со Општина Карпош и мислиме дека тоа што е направено е сквернавење на историските факти на народно-ослободителната борба. Споменикот е подигнат без да се консултира председателството на СБМ и неговиот републички одбор, кој е надлежен да дава мислење и насоки за подигање спомен обележја, додаваат од Сојузот на борци на Македонија. Како што може да се прочита на новиот споменик, тој е направен и откриен на иницијатива на Општинската организација на СБМ за Карпош по повод одбележувањето на 80 годишнината од првото заседание на АСНОМ. Тоа ни го потврдија и од Општината. Постапивме по барање на Општинската организација на Сојузот на борци на Македонија на Карпош, како што и предходно во повеќе наврати постапувавме по нивните барања и немало реакција од ничија страна. А председателот на Општинската организација на Сојузот на борци на Карпош, Владо Трајановски, во телефонски разговор за Телма кажа дека решиле за 83-та годишнина од формирањето на одредот да ги овековечат имињата на неговите учесници, од кои 17 се загинати, а тројца се народни херои, зашто во последниве 3 години биле оставени од Сојузот сами да се снаоѓаат и да решаваат затековни прашања. Не одржувале седници на председателството, немало отчет преку финансиски извештаи, ниту добивале инструкции и насоки за активности, вклучително и за новиот споменик, дополни Трајановски.